политичката власт ќе ги реши проблемите на судската, а посебно не со сечење глави внатре во судската власт. Значи, прво не е самокритично, него решава вистинскиот проблем. Вистинскиот проблем се политичките влијанија. Што ќе биде прв индикатор дека власта ги тргнала рацете од судската и обвинителската сфера? Овие од судскиот совет веднаш се пуштија на кацарска да покажат дека не се непријатели на извршната власт, туку дека се спремни да соработуваат. Не се работи со тоа, тоа се погрешни сигнали од двете страни. Нели е парадоксално специјализант да зема плата од 26.000 денари? Откако ќе дадете 14.000 евра како доктор и работите за 26.000 денари и дежурате, треба да доплатите 1000 денари за државата да ви издаде уверение дека вие сте станале специјалист. Зошто општините немаат капацитет за самодржливост? Па веројатно е од лошото менаџирање на самите општини и можеби наследените долгови од минатото. Може ли да се очекува враќање на екс-премиерот и лидер на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски и правно да биде рехабилитиран? Мислам дека не е невозможно да поминат роковите и да се врати Груевски. И во суштина застарувањето беше веројатно најлошата последица од целата приказна. Општина Центар која важеше за јадро на Социјалдемократскиот сојуз, таму претрпевте голем пораз. Имавме голем револт во изминатите неколку години, кој што се покажа на овие парламентарни претседателски избори. Гледајте Трилинг вечерва, 20 часот и 45 минути.